Фракцијата на Дуј, Артан Груби и Алијанса за албанците, Али Ахмети меѓу три огна, се вжештува атмосферата кај интегративците, а со тоа расте цената на таравари и неговиот евентуален влез во владата, кој многу лесно може истата да ја урне. Незадоволството од Артан Груби и Бујар Османи на членовите на Дуј сега не е единствената причина поради која се стега обрачот околу главниот коалиционен партнер на власта. Тензиите растат и поради засилените активности за зајакнување на владиното мнозинство, нешто со кое незадоволната група на Дуј не се согласува. Пратеникот од редовите на интегративците Изет Меџити по синокешната средба со подмладокот на партијата од Скопје предупреди дека сценариото таравари во власта било само патерица за спас на Груби. Не потребни се некои движења да новиве што се случуваат, бидејќи имаат стабилно мнозинство и се друго е во функција да се спаси Артан Груби. Нема ништо заедничко со интересите на граѓаните, со интегративниот процес, со уставните промени. Туку се ова е акробација во функција да се спаси ова, зборувам за делот на Дуј, кој е нелегитимен кај народот. Но, нивна одлука, и ако одлучат така, ќе бидат патерица на Артан Груби. Ако влезот на Алијанса за албанците првично се сметаше за важен чекор во создавањето што поширока коалиција за продолжување кон европскиот пат, но и стабилизирање на парламентарното мнозинство, сега може дополнително да го разгори огнот во Дуј. Од партијата на Таравари соопштија дека конечната одлука ќе се носи викендов, за кога според најавите ќе имало и средба на Таравари со американската амбасадорка Анджела Агелер. Дека постојат шанси за влез на Алијанса за албанците во владата, вчера потврди и премиерот Димитар Ковачевски, но беше дециден дека тоа ќе зависи од политичкиот договор.